Утрово на клиниката за кардиохирургија успешно заврши третата трансплантација на срце во земјава од почината 40-годишна дарителка, чие семејство дозволи да бидат пресадени незините бубрези. По 5-часовната сложена операција, срцето на починатата дарителка почна да чука кај 39-годишната пациентка во 11:30 часот утринава. Кога е човечки живот во прашање, не е важно дали е ден или ноќ, викенд или работен ден. Тимот лекари придружени од анестезиолозите, како и тим на перфузионисти, инструментари, медицински сестри, ја изведува операција која траеше околу 5 часа. Исто така се очекуваат уште две бубрежни трансплантации во текот на денешниот ден. Министерството за здравство информираше дека операцијата траела 5 часа, а поради сериозноста следните 48 часа се критични за пациентката. Операцијата беше извршена врз 39-годишна жена со вродена срцева мана која подолго време чекаше донор. Станува збор за тешка операција која траеше 5 часа, а поради сериозноста на истата, следните 48 часа се критични за пациентката. На клиниката за урологија во тек е трансплантација на бубрези кај двајца пациенти за чија здравствена состојба Министерството дополнително ќе информира јавноста откако ќе завршат операциите. Ова е првата жена кај нас што доби ново срце. Во сите три случаи, кога пациентите беа мажи, дарителки на срце се семејствата на починати жени. Првата трансплантација на срце се случи лани, кога семејството на 43-годишната Емилија Динева, што го загуби животот во сообраќајна несреќа, одлучи да спаси живот, донирајќи го незиното срце на 54-годишниот пациент Иван Огненовски. Втората трансплантација се случи во април годинава, кога срцето на младата Верча од Берово, која почина исто така во сообраќајна несреќа, почна да чука во градите на 27-годишното момче.